Kako se zastanova pred Isus? Kako se dojaja pred Isus? Kako da go povikam Isusa? To je suštinsko prašanje. To je opit na život i smrt. Isus veli во зборовите имаме живот и смрт. Тоа што го зборуваме, што го мислиме, што го живееме, што го повторуваме, тоа ни го дава. Затоа ни вели секоја мисла да е покорна на Исуса Христа. Како се застанува пред Исус? Во Новиот Завет е поместена приказната за блудниот син кој потрошил се што има. Својот живот го потрошил и се враќа повторно кај својот татко. Паѓа на колена и вели: прости ми, татко, погрешив пред тебе и пред небото. Татко на небесата и син на земјата. Заборавен, загубен однос. Пишано е дека сатаната е паднат, фрлен на земјата по поразот од архангел Михаел. Зошто сум јас на земјата, а мојот татко е на небесата? Заради заборавениот однос татко и син. Татко, татко мој, оче кој си на небесата, да се свети името Твое во моето срце, да биде волјата Твоја во мојата душа, да биде царството Твое во мене, околу мене, низ мене. Ете така се застанува пред Отецот Небесен, а потоа се вели што и да побарате. Вели Исус: во моје име од Таткото Небесен ке ви се даде. Потоа се повикува Исус: Исусе, дојди во моето срце. Насели се во него. Ти ги давам клучевите од моето срце да останам во Твоите слова и со Отецот да направите сокровиште. И потоа да примам сила, мир, љубов, да останам во љубовта, да победувам во љубовта, да се прочистам и осветам, да ги љубам сите, да им простам на сите, никого да не осудам и да ја прифатам Твојата волја во мојот живот, да се покајат, пишано е, та да ги исцелам. Се покајувам за секој грев, се покајувам за гревовите на моите предци и го барам Царството Божјо. Сакам да се вратам пак во мојата изворна, духовна, љубовна природа. Татко мој небесен, се враќам пак кај Тебе. Исусе, Ти го предавам својот живот, Ти да управуваш со мене, Ти да зборуваш низ мене, Ти да ги вршиш делата во дух и вистина и да победувам со Твојата љубов. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Амин. За секогаш, Исус.